Здраво сте јутубери и добре дојдовте во најновото видео, каде што денеска снимаме влог 3 од Кратово, односно железница. Денеска ќе се придружуваме со брат ми. Во претходното видео го имаше брат ми, но сега ќе има и уште еден. Значи тоа девојче се вика Кики. Два година, односно Кристина. Да, зборува там. Што да правиме денеска? Значи, тие два дена, кога... Два вака. Кога... влогав, нели, тие два дена, значи, беше претенно, врнеше, па после врнењето ја го снимав влогот. Но денеска е убав ден и мислам дека до вечер убаво ќе тера. Вчера од 4 до 12 минута немаше струја. Да, и сега ќе викнеме Кики. Кики! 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 Сега ќе викнеме. Кики, ајде бре! Во видео, сакаш да ти има? Јутубери, не сакам да ја има во видео! Не сакаш да ти има во видео? Михаил! Кај си? Добро! Денеска е преубав ден. Така се ти има. Еве. Еве, ти има. Јее! Денеска е кул ден. Да, јас не сакам. Не сакам да го имам на видео. Во дескрипција ќе ми пишете како сте вие и што правите, добри ли сте, ја ќе ги прочитам тие коментари и во линк на дескрипција долу нека пише некој, ако сака со мене да игра Roblox, нека пише како се вика, пошто ја нема да го знам. И така да ќе играме, нека ми се... Не, како се вика на Roblox и како се вика реалното име. Пример, моето име е Мате Јовановски. Значи, јутре ова е парт 3 од Кратово на железница. Ќе има и парт 4. Тоа ќе биде утре, бидејќи утре си одиме. Може би нема да има. И... Ево го, Михаил. Добро. Ајде, пак да ми има. Јапе. Малку има слонце на така. Стварно кул ден. Мене ми е стварно кул, стварно убав ден. Кики! Кики! Не, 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 не е за тоа, не е за на видео да ти има. Не е за тоа, Кики. Кики, не е за тоа, бре. Добре, ако не дојдеш, чо? Значи, тоа беше тоа за ова видео, јутубери, а ја немам друго што повеќе да кажам. Ако ви се допадна ова видео, ставете лайк, вака ќе го ставам. А ако не, дислайк, ја немам друго што повеќе да кажам, така да ќе се видиме со наредното видео утре.
Ćao, ći.